Јас бев твојот свет, твојата утеха, твоето скривалиште. Твојот нем придружник кој никогаш го праша дали да остане покрај тебе. Ги слушав твоите тивки солзи, твоите задушени крици, твоите замолчени молби што никој не ги чу. Ги чувствував студенилата што се вовлекуваа во твојата соба, тишината што мирисаше на страв и притисокот што те давеше, иако никој не го гледаше тоа. Бев оставен, заборавен, повреден, скршен. Бев сведок на една војна што ти не ја избра. На битка што беснеше во твоите ѕидови, во твоето срце, во твоите мисли. Не можев да те спасам. Не навистина. Не можев да зборувам, да врескам, да побегнем од самиот себе. Бев заробен, како и ти. Мирен. Немоќен. Јас сум повеќе од твоја сродна душа. Сум сенка од твоето детство. Делови од твојата душа што никој никогаш не се обиде да ги состави. И јас сум тука. Сѐ уште. Скриен во темнината, подготвен да те придружи, да ти подаде рака, ако имаш храброст да ме пронајдеш.